Na mlada возраста линјата често може да се разболат, во некој случај постојат епидемии, во други еднократни болести. Една од почестите заразни болести која се јавува кај те линјата е заразен ентероколит. Болеста се јавува кај младите те линја обично на возраст од 2 дена па до 1 месец. Причинител е вирусот фамилијата коронавириде. Оваа болест е карактеристична по тоа што се јавува како резултат на појава на многу јак пролив, односно диареја. Самите телиња, значи, дехидрираат брзо и може би и до 24 часа, доколку не се интервенира медицински, значи тие умираат. Смртноста при појава на оваа болест е и до 50%, поради што мора да се обрати поголемо внимание на превенцијата и заштитата. За спречување на ова заболување, превентивно, самите крави мора да бидат вакцинирани, со тоа што имунитетот да биде префрлен од мајката на телето. Потоа, друг фактор е исто така и самата хигиена. Во шталите, значи, неопходно е да се води голема хигиена. Во овој период на годината, особено да се внимава на следново, предупредуваат ветеринарите. Морам да препорачам дека, бидејќи во ова време температурните осцилации се големи, значи самите собственици да обрнат внимание на температурите во самата штала, бидејќи самите телиња барат повисока температура. Болестите на телињата предизвикуваат штета на економијата. Едно болно животно може да умре, да се развие неправилно, патологиите да бидат возможни во иднина. Сето тоа е непожелно за луѓето кои одгледуваат крави и бикови за да добијат месо и млеко. Од тука следењето на препораките на ветеринарите е предуслов за здрави животни и економски развој.